Општина Штип порача од конфекциите да сошијат 20.000 маски за граѓаните. Ова е дел од превентивните мерки за заштита од коронавирусот кој интензивно, извесен период наназад, се спроведува во Штип. Денес успеавме да обезбедиме материјал за шиење на 20.000 заштитни маски за нашите граѓани. Веќе од утре неколку штипски компании започнуваат да шијат 6.000 маски, а дополнително разговараме со уште неколку конфекции кои што ќе излезат во пресрет и ќе продолжат со шиење на уште 14.000 заштитни маски за граѓаните. Овие маски, важно е да се знае дека се за повеќекратна употреба и граѓаните можат да ги перат и повторно да ги употребуваат. Дополнително се превземаат и мерки за проширување на дезинфекцијата во градот. Продолжуваме со сите мерки на превенција, заштита, прскање на улиците, денеска и на парковите, на сите површини каде што се движат граѓаните во овој период. И тоа го правиме со нашите возила, но и со неколку земјоделски машини кои што од страна на наши фирми, на наши сограѓани се ставени во употреба на општина Штип. Состојбата со коронавирусот на иста страна во Штип ги стави позицијата и опозицијата. Денеска претставници од ВМРО-ДПМНЕ имаа средба со градоначалникот и претседателот на советот. Едната е во насока на она како полесно да го заштитиме населението од потенцијалната зараза. Овде би ги потенцирал подигањето на нивото на хигиена и на чистота на јавните површини. Овде би ги издвоил предлозите за набавка и дистрибуција на средства за заштита од типот на дезинфициенти и маски кои што се неопходни на населението во еден ваков период, а другата група на предлози која што е неопходна се однесува од економски аспект на мали и средни претпријатија кои што се наоѓаат на територија на општина Штип. На овие компании им е неопходна вакцина од економски аспект, односно поддршка и помош во рамките на можностите на општината и на советот. Во периодот што следи, вакви средби ќе има често, што е редок и исклучително позитивен пример за тоа како треба да се соработува во интерес на граѓаните.